Добар ден, почеток на уште едно издание на Урбан Так. Јас денеска сум без мојата придружба, мојот колега Валентин, но затоа си имам двајца одлични соговорници, со кои што сум сигурна дека ќе успееме до крајот на емисијата да го задржиме вашето внимание. Ке зборуваме за одлични теми. Со првиот мој соговорник имаме, тој е и директор на една организација, така е кога зборувате многу и гласот ќе ви се фати. Нова емисија во живо, така што ќе ми простите. Самото име на Сдруженијето е Хуманост, така што во првиот разговор темата ќе ни биде токму хуманост. Од проста причина што сите некако сме оптоварени со трката по пари, по кариера и така натаму и забораваме на основните човечки потреби и основните човечки желби. Некогаш подадената чаша вода за жедниот значи многу повеќе, или пак трошката надеж која што ќе му ја дадеме на разочарањето многу повеќе од парите или се останато што ќе го понудиме. Токму за оваа тема и за многу други работи кои што се поврзани со хуманоста и најважното од се човечноста, ќе говориме денеска со Сашко Јованов, извршен директор на Сдруженијето Хуманист. Здраво. Како сме, Сашко? Прекрасно. Пред се ви благодарам за вашата покана, да вашата емисија и вашата телевизија. И многу сум среќен и благодарен за тоа што еве по нашето славање на роденденот, 22 години постоење од Сдруженијето Хуманост, токму сте вие првите кои што ја правиме оваа емисија и ќе направиме една ретроспектива на се оно што Хуманост го работеше во изминативе 22 години, па верувам и уште многу повеќе во иднина. Така, одлично. Звучиш многу подобро од мене, морам да признам во моментов. Урбан лик, урбан так, ке зборуваме за убави нешта, за она што сте го сработили самиот кажан, или сте имале роден ден скоро, но и работите со забрзано темпо, некако и веројатно коронава многу работи ги забави, но за среќа, нели, ако можеме да најдеме среќа во една ваква ситуација, па и забрза многу работи да се случуваат во нашето општество. Јас за хуманоста би рекла дека треба помалку да се кажува, а повеќе да се докажува и покажува. Се согласуваме? Да, секогаш хуманоста треба така што треба да е покажано со дело, не со зборови. И токму од оваа причина и го доби Сдруженијето пред 22 години го доби името Хуманост, бидејќи првенствено во првите 10 години од постоењето беше хуманитарно сдружение кој што пред се даваше хуманитарна помош на сите они кои што им беше најпотребна, меѓутоа и на институциите во набавка на секакви материјали или пакети кои што беа необходни од посостаноствувањето на нашата држава. 2008 година токму ние направивме и таа реконструкција во нашето работење, бидејќи сметавме дека во хуманост има и друг аспект, тоа е помошта и поддршка на сите они кои што се во социјален ризик. Тука збориме на лицата од една страна кој што треба и тоа е нели главниот так и главната мисија да уживаат во сите фундаментални права кои што се нормални за секој човек или за секое живење. Па токму од овие причини, нели секогаш гледаме да ја покажеме хуманоста, кажавте и на самиот почеток, тешко е кога во ова време збориме нели под маски, па ни се слуша грло и така натаму, меѓутоа, увидовме, иако беше во овој период тешко, сепак, бевме среќни за тоа што постоиме и бевме среќни за тоа што опфативме најмногу различни целни групи. Тука станува збор за возрасни лица, станува збор за лица со физичка попреченост, интелектуална попреченост. Дово е во најлоши моменти бидеме оние кои што први ќе стигнат до нив и ќе им ја дадеме потребната помош. Тога, во тоа време, мислам, за време на пандемијата стануваше збор за мобилните тимови кои што ги посетува секојдневно во здравствените лица, лицата со попреченост во набавка на храна, во набавка на лекови. Така да се оно кој што го работиме, значи го работиме да секој ден го разубавиме, им даваме она непотребна поддршка, односно нашата рака. Кажувам дека сите еден ден ќе бидеме на нивното место ако збориме за воздрасните. Така да направи нешто сега за да нели го уживаш во оние постари години
како што треба. Така, така. Во муабетот кој што го направивме пред емисијата, меѓутоа или она што јас го истражив, навистина сте имале многу активности и мислам дека цел серијал ќе направиме на гостување или за кој што можеме да говориме секоја чест. Сепак сте пред се, да речам, ентузијасти кои што одите низ се во ова сиве овие години, 22 години не е мал период, обично се јавуваат и нели некои здруженија кои што се со краток рок на употреба, меѓутоа вие 22 години, навистина секоја чест за тоа што го правите. Спроведувате проекти во кои што се вклучени, каже и самиот ти, и за повозрасните, но и за помладите. Ке почнеме поред спомена, веќе дел, нели, начнавме од прашањето за повозрасните. Пак, мојот глас. Ама добро, Сашко, тука ке ме попре. Да, драго ми е затоа што оно што во овој период го одбележа и што е нашето најголемо остварување, е за тогаш во 2007-2008 година нешто што на некој им беше несватливо, меѓутоа во денешно време со сите оние нови социјални реформи е сватливо. Од 2007-2008 работевме кон делот на воведување на воинституционалната социјална заштита. Што значи тоа? Дека не се само институциите кои што треба да дамат помош и поддршка, односно професионална помош и нега, меѓутоа тука се и вакви професионални организации кои што дозволуваат, нели, дали возрастните, во овој аспект ќе ги ставиме акцент на возрастните, бидејќи ќе почнеме од нив, остануваат во своите домови подолго време, меѓутоа ја добиваат она професионална грижа кој што се добива или во домови за стари лица и во други институции. И малце почнавме со пилотирање, од првично бевме, многу луѓе беа скептични, меѓутоа кога го видаа бенефитот, сватија дека тоа е значи неопходно. Спомнавме ние во брзото начин на живење, градењето на кариера. Меѓутоа, ако замислите имате болен член во семејството, еден од членовите од семејството секогаш треба да напушти работата за да се погрижи за повозрасни со пополниот член од семејството. Меѓутоа, таа нега првично не е професионална дадена, второ, тој што е напуштил работата значи дека нема остварување на економски бенефит, односно останува исто така, да, исто голем проблем. Ако земеме таа нега на пазарот на труд е платена. И така и започнавме, нели, ги видовме сите позитивни и негативни страни од пилотирањето затоа што пренесувавме релативно нова работа и релативно ново европско искуство. И седнавме да видиме што е она што е позитивното, а што е негативното, за да можеме да го комплетираме целиот овој сет. Па така ги направивме тие верифицирани посебни програми за образование на возрастните, кои што даваат обука на професионален начин, стекнување со професионални вештини и компетенции, да по завршувањето на ова обука, нели, кадарот што е обучен да слободно може да работи на терен професионално и да се грижи кон возрасните. За прво време ја направивме програмата за негователи и негователки за стари лица, па потоа постепено. Тоа се членови на вашето здружение? Па секогаш обуката е отворена за сите оние кои што сака да едноставно да се грижат. Еве ќе земаме дека ние демографски стареме. Како држава, не само ние, туку и Европа демографски старее и потребата од ваков тип на згрижување е повеќе од потребна. Тука ќе ги надополнам и миграциите град цело, затоа што ако вие мигрирате како млад брачен пар во поголемите градови или надвор од државата, тоа значи дека повозрасните остануваат во нивните домови, остануваат сами и се случува да нема кој да се грижи за нив. Па токму овие луѓе дали ќе видат под наши закрија или под наша капа, бидејќи ќе се надополнам, го отворивме и 2017 првото социјално предпријатие Хумана ЕС, кој што на некој начин ги ставаме сите овие социјални ризици. Зборувам стари лица, лица со попреченост, лица со интелектуална попреченост. Сега работиме на новите работи, ке работиме на лицата со мултиплекс склероза, лицата со Алцхаймер и деменција. Така да, сите овие категории кои што им се во ризик, им ја потреба од помош и нега во нивните домови или во мали групни домови да ја добиват на професионален начин. И така, како ги креираме сервисите, така ги креираме овие професионални програми, за да можат луѓето едноставно, кога ги почнат на работа, како што кажав, да ја добиват таа професионална нега. Од друга страна пак, нашето социјално предпријатие или пак овие сервиси дават и втора можност,
тоа е вработување на најранливите групи на граѓани кои што се тешко вработени, долгорочно не вработени, кои што ги изгубиле своите вештини и компетенции, бидејќи долго чекаат нели во агенцијата за вработување. Значи, самохрани родители, лица од различни етнички заедници, ќе ставам голем акцент тука и лица од ромската заедница, лицата кои што се жртви на семейно насилство, кои што имаме процес на рехабилитација, ресоциализација, па потоа стекнување на професионални вештини и потоа економско зајакњување на нив, за да не бидат секогаш зависни. Тоа значи дека се јавувате во улога на медиатори при наоѓање на работа? Да, медиатори или на некој начин како работодавач, бидејќи социјалното предприемништво како концепт е слично многу различно од традиционалниот бизнис, што значи дека во овој социјално предпријатие даваме можност на секого. Од една страна одфаќаме социјалниот аспект, од друга страна економскиот аспект, и трета страна секогаш тука и заштита на животната средина, кој што од многу аспекти е во опфатена во ово социјално предпријатие, и улогата е тука нели да одлучува секој, не одлучува оној што е на врвот на тоа предпријатие. Значи секогаш се прашуваат сите оние проблеми или предлози доаѓаат од доле па до горе. Така да сите имаат можност да си го најдат своето место, како што кажав, дали се ниско квалификувани со завршено најосновно образование, значи тука имаат можност да се доедуцираат, да се стекнат со вештините и да почнат да работат. Така да овие група на луѓе секогаш ќе бидат опфатени, бидејќи тука не е само овој процес, овој процес е на процесот на деинституционализација, децентрализација на социјалната заштита, што значи големите институции се отвараат мали групни домови, мали стамбени единици или пак сервиси за нега во домашни услови, кои што ќе бидат поблиско до граѓаните, меѓутоа и можноста за вработување на многу луѓе кои што сакаат пред се да ја работат оваа работа. Кој што може се и на некоја средна возраст, нели? Так. Па точно, она е возраст 55 години, ни се покажало како најдобра, затоа што многу од приватните... Тешко на таа возраст, веројатно, се наоѓа или соодветната работа, да. Тоа се луѓе најчесто кои што може би останале предходно од работната позиција која што е работела, останале без работа, или како се вели. Да. И така да во тешко се доаѓа до работа. Тешко се доаѓа, меѓутоа се најдобри за работа, бидејќи се најстабилни, нели сепак имаат и искусни. Да, искусни, имаат веќе израснати синови или ќерки и така натаму немаат многу при многу обврска. Работодавачите ќе ги нема да имаат потреба да им го постават прашањето дали ќе се женат мажот да, и дали ќе имаат дали дете, наскоро дали ќе биде очекуваат дете. Така да тоа е една од најдобрите категории кои што сепак има и сенс, меѓутоа не само оно што го кажав, даваме можност на секого, дали да биде згрижен и дали да биде вработен, секогаш го ставаме тука акцентот кон потребите на корисникот или корисникот на првото место, затоа што не е само да добиете негата или грижата, не е само вработувањето, тука е можноста за надоградување професионално, меѓутоа и можноста за активација или окупационна терапија, за да не овие корисници кои што ги имаме кај нас се остануваат само да добијат таа грижа. Исто така ми е драго, бидејќи концептот први го препозна и Општина Центар, кој што веќе 3 години, односно 4 години не подржуваат, односно субвенционираат нега за 90 стари лица на територија на Општина Центар, кој што секоја година го надоградуваме овој сервис, овој концепт е нивен со подршка наша, нели? Центар се грижи за возрастните, меѓутоа е дел од она што ние го работиме, е дел од оној концепт кој што можеме да го шириме како позитивен пример во грижа на своите граѓани, ако не сакам да кажам. Тоа значи дека на околу 90-тина возрастни луѓе кои што живеат на територијата на Општина Центар им служите како своевиден сервис? Да. На 90 луѓе во Општина Центар без разлика на нивната нели над 62 години, без разлика на нивната да речеме болест, бидејќи во старите години знаеме дека сите има некој вид на хронична болест, меѓутоа 90 лица се опфатени секојдневно со секојдневно со помош и грижа, што значи дека имаме позади нас еден огромен персонал кој што работи секојдневно на терен. Уф, па тоа е сериозна бројка. 90 луѓе да се обслужат секој ден. И што значи сето тоа? Дека вие им набавувате потребни продукти, кога се болни, дека основната помош и нега им е пружена од ваша страна? Точно. Целиот тим е составен од професионални сертифицирани негователи, кои што предходно не поминуваат нели она програма која што ние имаме креирано.
Потоа да пружат помош и нега во секаков тип на помош и нега. Значи, од подготовка на храна, од средување, од пазарање, од контролни прегледи, од набавка на лекови, од лична хигиена за кој што на сите оние кои што ми е потребно, од физиотерапевт кој што на луѓето кои што не можат секојдневно да се грижат, нели, до оние центри за да добијат таа посебна физикална терапија, од социјален работник кој што е тука. Ново, значи, сега со УНФПА почнавме еден втор проект за да одговориме на потребите на возрастните и на сите оние во услови на COVID-19. Тука и националната линија за психосоцијална поддршка, кој што, ако не можеме, нели, да влеземе со психолог дома, значи, они имаат можност да се јават на телефонот и да добијат ова психосоцијална поддршка во секој време, односно два пати во текот на денот. Што значи, дека тоа е една комбинација од тим кој што е на терен, заедно со негователите, заедно со координаторот и со социјалниот работник. И сега нужно се поставува прашањето, еве се ова што го спомена. Сигурно дека би била и поголема бројката на луѓе кои што имаат потреба од ваква помош, посебно во деновите, нели, кога беше забрането да се излегува во известен временски период, а луѓето се возрасни. Да. Значи, мора да си купат леп млеко, нели, немаат кој да го направи. Или пак, полошата варијанта, да речеме, двајца стари или еден стар, болни од корона, не смеат да излегуваат, токму тоа е причина. А мора да се јаде секој ден. Треба лекови да се донесат. Ние во тој еден период на некои си два месеца не ја вршевме таа првобитната нега, односно негователот не влегуваше во домот чисто заради сите оние забрани кои што ги има во зарасните лица, чисто заради стравот кој што го почувствува во тој период, затоа што секогаш беше, нели, потенцирано, акцентирано дека они се од најризичната група на категории, затоа го оформивме во тој момент да одговориме на нивните потреби, тој мобилен тим. Мобилниот тим исто така беше поддршка и со општината центар, не само што набавувавме храна со однапред спремен список кој што им беше потребно на овие корисници, меѓутоа со сите оние хумани луѓе кои што донира храна, пак им дававме помош и поддршка на сите оние кои што навистина не се беа во можна, затоа што знаете како дојде ова пандемија, сепак за оние кои што се со ниски примања е се дополнителен терет и трошок за купување на заштитни средства, дополнителна храна или пак маски, меѓутоа сакам да кажам дека постојано исто така во овие најтешки денови, па и сега никогаш не се запоставени, не само они, значи тука ни е и сервисот за лица со попреченост кој што е малце функционира на најразличен начин од возрастните, бидејќи па со лицата со попреченост им даваме можност сите од 18 години да имаат личен асистент кој ќе ги се грижи за нив во текот на денот, дали ќе ги однесе во универзитет доколку студираат, дали ќе ги однесе на работното место додека работат, дали ќе ги однесе на театар, кино или пак во ресторан или кафич да се види со нивните другари, е улогата на личниот асистент и покрај дополнителните, нели, обврски кои што се судираат тука со негователот, меѓутоа тоа е, нели, малце поразлично, меѓутоа и тоа го работиме во делот на личната асистенција за лица со попреченост. Дека се отвара, да се отвара, еве за неколку недели, односно негде кај после 20 ноември е воспоставуваме и новата сервисна услуга во Демир Капија, исто за помош и нега во домот за возрастни лица. Со нови европски проекти отвараме две стамбени единици кои што избликуваме лица со интелектуална попреченост од самиот институт, односно специјалниот завод во Демир Капија. Меѓутоа не се само тука и возрастните, нели, оно кој што исто така даваме можност и на младите да се вклучат во нашето работење, да се вклучат во сите активности кои што ги работиме. Работиме претежно на најразлични теми и на најразлични работилници, кој што исто така фокус ни е социјалното преприемништо, бидејќи сакаме да им дадеме нова, бидејќи можност, бидејќи ако останале без работа, имат најразлични можности и форми да го направат и рискираат својот бизнес план и нивната идеја да се останат во својата земја. Нивната идеја да стане реална затоа што сепак има можности тие да бидат вклучени. Така да имаме неформална група, зборам неформална затоа што не се официјално членови, имаме и активни и пасивни членови, меѓутоа повеќе од 200 млади лица кои што се дел од нашето здружение, поминале најразлични активности со нас и работилници, меѓутоа поминали и тренинзи и младински размени во многу европски земји како дел од мобилноста на младите од
програма на Европската комисија, што значи имати можност да се запозна со многу други држави, можност да се запозна со нови пријатели од различни земји, меѓутоа можност да научат многу повеќе и да разменат различни искуства и од кај нас, меѓутоа и од другите европски земји. Така, и сега, повеќе аспекти отворивме, значи и по старите и по младите. Секој оној кој што чувствува дека има потреба од помош од било каков аспект од целова што го набројавме, како може да ви се обрати, како може да дојде до вас? Па, Сдруженијето Хуманот секојаш е отворено. Значи, ги имаме нашата веб страна, ги имаме нашите отворени телефони, меѓутоа ги имаме и Facebook страната за сите оние кои што нели се тука за повозрасните, бидејќи не секогаш освен нели оние утренски програми кои што секогаш ги следат и ги гледат, па така добиваат информации, секогаш сакаме да стигнеме на нив преку најразлични информативни флаери кои што секогаш ги доставуваме без разлика на нашите корисници, меѓутоа ние работејќи подолго на терен ги имаме таргетирано сите оние кои што знаеме каде има возрасни, па така ги оставаме сите овие наши информации, така да секогаш гледаме колку што можеме да бидеме присутни нели на во медиумите за да ги споделиме сите оние активности кои што ги таргетираме најразличните целни групи со кои што работиме. Така да сите оние активности кои што се со нас се секогаш може да ни се обратат на телефоните, ние немаме работно време, некогаш знаеме да кажеме 24/7. 24/7 затоа што секогаш луѓето нели неволјата не бира време, така да. Што па видете кога работите во приватен сектор нели завршувате во 4-5 и си одите дома и тоа е тоа, нели се спремате за наредниот ден, ние секогаш се спремаме, дури со станоци имаме после овие попладневни часови кои на работното време ние до 5, значи отворени сме секој ден во 9 до 5. Еве сега заради услови на ковид секогаш гледаме тоа да биде телефонски или средбите да не бидат надвор, значи на отворен простор, меѓутоа канцелариите ни се наоѓаат во Карпош 2. Драмски театар, имаме други канцелари кои што ни се во Бутел, кај што ни е тренинг центарот, отворено канцеларија во Струмица, кој што исто така ќе продолжиме она што го работиме тука да го пренесеме таму. Тоа значи дека и во останатите градови. Значи почнуваме да се шириме и да споделуваме ова позитивна практика и во другите градови, бидејќи како што кажа, децентрализацијата значи многу. Оставно е многу на локалните заедници, односно на општините да го искрираат планот за социјална заштита, да ги опфатат сите целни групи кои што се во ризик, па толку сме ние тука да им помогнеме во сето овој процес, односно да ги отвориме тие сервиси кои што ќе бидат во функција на граѓаните, или ние кои што сакаме сега да ги кажеме, сервиси засновени на заедницата, односно ги слушаме потребите на граѓаните. Така, токму во една ваква денешница, во едно вакво динамично живење, и она што го кажав на почетокот, дефинитивно не е повеќе од потребно. Многу работи, многу активности. Што следи понатаму? Што следи понатаму? Тековни проекти ни се, како што кажав, поддржани од Европска комисија, делегација во Македонија, меѓутоа и поддржани од Министерство и Обштини, кои што се насочени кон овие сервиси, кои што до сега ги зборав. Значи, активности кои што се помош и поддршка на институциите и на старите лица кои што се во ризик во смисла на набавка на санитетски материјали или заштитни средства кои што ги донираме. Тука е линијата, имаме едукативни бесплатни вебинари, кои што се за возрасните, еве имаме прекрасни некогаш онлайн дружења со сите оние лица кои што се сместени во домови за стари лица, па тука имаме професори кои што и експерти кои што зборат на најразлични теми, они се вклучуваат. Она е линијата кој што секогаш не е, иако е првично насочена кон возрастните, меѓутоа никогаш не одбираме и никогаш не сме одбиле да му даваме било каков психосоцијална поддршка во се оно што се случува. Понатаму работиме во делот на, како што кажав, и понатаму во делот на социјалното предприемништво со активности на национално и интернационално ниво, затоа што имаме две различни програми. Соработуваме со доста многу партнери, доста многу организации кои што се надвор од или светски агенции, меѓутоа оно кое што е во овој период дава фокус се во споставувањето на тие стамбени единици со лицата со интелектуална попреченост. Периодот кој што следи е дополнителни активности кои што ги имаме регионални со многу повеќе организации Црвени крстови од регионот, во кој што ќе биде фокусот и составен на старите лица и услови COVID-19, меѓутоа што и потоа.
соработката со општините или со општинен центар продолжува и понатаму. Значи има многу доста активности кои што ги спомнав и правење на нови програми, креирање на нови сервиси кои што во иднина треба да ги опфатеме, барем оние целни групи кои што сметаме дека можеме да ги опфатеме и да не ми се опфатени, за да бидеме комплетно цели. И конечно ете нашето социјално предпријатие да не функционира во склоп на здружението, да му го дадеме неговиот пат, за да можеме при градењето на условите за сепак, иако долго време се збори, сепак е нов концепт во нашата држава, социјалното предприемништво, да едноставно помогнеме во сето она, во доброто креирање на условите за развој на социјалното предприемништво. Меѓутоа, сепак, сакам да кажам дека како организација не само кој што ги набрав сите овие две работи, сме дел и менеджираме две мрежи или платформи составени од повеќе организации на територија на нашата држава. Едната е Македонската платформа против сиромаштија, кој што фокусот ни е ставен на сиромашните лица, и инклузива им, кој што е тука ни е фокусот ставен на младите лица. Ке креираме, пошто верувате дека мрежното работење е многу поразлично од самостојното работење, барем кога станува зборот за креирање на политиките, кој што или се изоставени, или ги сакаме да ги промениме некои работи кои што сметаме дека нели треба да се променат, така да мрежното работење за тоа ни е тука и тој сектор кој што ние го имаме во нашето здружение за креирање на политики. Меѓутоа, пак ќе кажам, повторам дека фокусот е ставен кон сите оние лица кои што ние безрезервно се застапуваме и ги ставаме секогаш тука нивните барања, нивните потреби, кои што едноставно дали системот сакајќи или не сакајќи ги има испуштено. Сашко, ја се враќам повторно на она што го кажав на почетокот. Колку многу работи реализирани, колку допрва ќе се реализираат, еден цел серијал нема да ни стаса се да кажеме, меѓутоа затоа повторно ќе ни гостуваш само на крајот на кратко покрај толку многу работа 24/7, рековме неволјата не бира ни време ни место. Наоѓаш ли време малку барем за себе? Па наоѓам време. Драго ми е што ги имам оние пријатели кои што ми се поддршка, драго ми е што тимот исто така ме следи, иако јас сум човек кој што, кажав, сум претежно, треба да имаш енергија никога да следиш ако сакаш да достовариш све. Значи, тимот е прекрасен, сакам им се заблагодарам не само тие што работат во канцеларија со мене, меѓутоа да се заблагодарам на сите оние кои што ми се на терен и ги обавуваат овие сервисни услуги, меѓутоа и пријателите кои што постојано се тука и или пак некој што кажаме имам работа, значи водно е тука секогаш да се изрелаксирам и да едноставно ги наполнам батериите, дали тоа е ноќно или утринско искачување, кој што некогаш нели сакаш кога ќе стигнеш на работа имаш многу битни обврски да го исчистиш умот од се и да седнеш да речеме од првото утринско пешачење во да во канцеларија со отворен ум и да видите тогаш почнувате работите така полесно да се решавате да идеите да идат, така да се трудиме да имаме време, затоа што сепак ние сме и не само ја и сите ние, а сме човечко бите кој што има и свои потреби. Не е само работата, меѓутоа се потребите за нормално функционирање и живење. Так. Благодарам, драго ми е што имав денес еден ваков гостин, затоа што хуманизмот дефинитивно е одлика на богатите луѓе. Мислам тука на богатството кое што го имаат во умот. Сиромашен човек не може да биде хуман во никој случај. Сашко, ти благодарам и се гледаме повторно во нашето студио. Има многу што да зборуваме. Ви благодарам на вас и благодарам, како што кажав, на поканата, сепак на некој начин, на ова време од предизвикано на пандемијата, барам на некој достоинствен начин, да се каже, за се оно што сработивме овие 22 години. Так. Тука е време за реклами. Останете со нас, затоа што и вториот разговор ќе биде интересен, со многу интересен гостин.